некои болести кои мислевме дека се исчезнати, како што е сифилисот, да, вие го спомнавте, една од болестите. Ние долго време, ја се сеќавам уште на времето додека работев на клиниката во Скопје, немавме видено сифилис, или ќе видевме некој редок, па потоа го немаше долг временски период. Во последниот период, барем ние во Аџибадем Систина, во нашата клиничка болница, регистрираме случаи на сифилис, и тоа не е нешто што е, не знам, фреквентно на дневна основа, но меѓутоа е нешто што се случува и се среќава, за разлика од претходниот период. Во минатото, знам, кога сме имале одредени конференции со колегите од соседството, од Србија, од Хрватска, од соседните земји, Грција, Бугарија, кога зборуваат тие за сифилис, мене малку ми личеше тоа, да кажам, малку повеќе, секогаш со доза на резерва сум го земал. Не, но сега гледам дека итекако и кај нас се присутни, што значи дека болест која мислевме дека е искоренета, дека има само историско значење во медицината. Ние, моето, да речеме, и во дерматовенерологија, ама има и еден предмет сексуално преносливи болести кој го предаваме на студенти. Воведното предавање е сифилис, кај што кажуваме практично историјата на сексуално преносливите болести. Денес тоа не е само историја, денес е тоа реалност.